Софолни зборови и долг аплауз. Ова се реакциите по синокешниот концерт на Македонската филхармонија овде во Кнежевиот двор во Дубровник. А од страна на домакините, Дубровничкиот симфониски оркестар настапи нивниот концерт мајстор Джана Кариман во изведбата на Моцартовиот концерт за виолина и оркестар во А-дур. Оркестар е јако добар и мене е веома жал што овако ретко долазите у Дубровник. Било би мене драго да дојдете чеше. Meni se jako svidjelo, prvi put ih slušam. Prvi put sam na koncertu Makedonske filharmonije. Program je bio, što bi mi rekli, Dubrovniku po mom gustu. Svidjelo mi se u prvom dijelu od kompozitora Branđulice. Moram priznati da nikad nisam ne slušala njegova djela i jako, jako mi je lijepo sjeo. Certainly, it was indeed a very wonderful program. This morning, by chance, we just happened to come to this area and we saw that the Philharmonic Orchestra is going to be performing. So, one of our team members just managed to get the tickets for us and it is indeed such a fantastic program and we were very lucky to be here to enjoy this evening. Задоволен од настапот е и нашиот маестро Борјан Цанев, кој го предводеше оркестарот на Македонската филхармонија во изведбата на симфонијата број 5 од Франц Шуберт во Б-дур, но и во изведбата на Медитеранската суита за гудачки оркестар од балетот Дубровничка легенда од нашиот композитор Љубомир Бранжолица. Ние веќе некако традиционално се случува две години поред да доаѓаме тука. Публиката, мислам дека веќе не познава и резултат на минатогодишниот успешен концерт, еве сега повторно сме овде. И како сум задоволен, јас секогаш сум среќен, особено со Македонската филхармонија кога настапувам. Сме задоволни, ние сме и меѓу другото многу самокритични, ама сепак публиката си го кажа своето, тоа што не пушташе да си одиме, гледате и сами. Соработката меѓу Македонската филхармонија и Дубровничкиот симфониски оркестар се очекува да се интензивира во иднина преку размена на солисти, диригенти, помали состави, но и гостување на Дубровничкиот симфониски оркестар во Скопје. За Телма телевизија, од Кнежевиот двор во Дубровник, Сотир Трајков.